Особена чест и задоволство ми е денеска да ги примам претставниците на Кумановски акцијаши, волонтерско здружение, на кое екзистира долг период во Куманово и кое е докажано во оваа сфера на волонтерство, по повод 5 декември, Светскиот ден на волонтери. Денеска ја примив предлог програмата за активности за заштита и унапредување на животна средина, кои би влегле во програма на општина Куманово. Програмата ќе биде разгледана од страна на Советот на општина Куманово и, нели, се надевам на една плодна соработка. Бидејќи сум од делот на образование, долго време сум во образование, знам што значи волонтерска работа, знам што значи дека, како треба децата да се воспитат уште на почеток и колку значи овакво едно волонтерско здружение Кумановски акцијаши, што се однесува до мене како претседател на Совет на општина Куманово, имаат моја целосна поддршка, но за реализација на предлог активностите допрва ќе се зборува, ќе се разгледуваат и допрва заедно ќе се договарат. Што се однесува до граѓанските здруженија кои екзистираат до град Куманово, како претседател на Совет на општина Куманово, давам силна поддршка на сите граѓански организации, затоа што го знам нивниот придонес, како може да влијаат врз општествениот живот на градот, на општината. И навистина сум благодарна на се чест, на голем број на средби кои ги остваривме во минатиот период со граѓанските здруженија. Денеска е пети, уствари не е денеска пети, туку во недела ќе биде 5 октомври и еве давам силна поддршка на оваа програма за реализација. Не само на оваа програма, туку велам на сите граѓански здруженија, затоа што ние постоиме како Совет на општина Куманово за добробит и да ги, нели, изгласаме сите одлуки кои се за добробит на граѓаните на општина Куманово. Ние денеска дојдовме на разговор со претседателот на Советот на општина Куманово, Милчета Кузина Енерџиевска, а поводот е нашите предлог активности за Советот на општина Куманово за 2022 година во областа на заштита и унапредување на животна средина, каде што би можеле заеднички да организираме низа активности, акции од работен карактер, едукативен карактер, на кои би се вклучиле сите граѓани во општината. Имено мерките кои ние ги предлагаме, буквално ги опфаќаат сите граѓани на Куманово, поаѓајќи од семејството, лицата, маалото, здруженијата на граѓани кои, за жал, во голема мерка се надвор од збиднувањата кои ние ги правиме. И со ова програма во координација, соработка, реализација на Советот, веруваме дека можеме да дојдеме до она што, нема да кажем, создавање на еколошка свест, затоа што свеста си постои, туку будењето на свеста, за да добиеме конкретни резултати во областа на заштитата и унапредувањето на животната средина.